една од таквите височини, од 1700 метри и околу 8 километри надвор од градот, се наоѓа манастирската црква, Свето Преображение. Црквата била разрушена во 19. век, а во 1986 година, врз старите темели, започнало низиното возобновување. Во возобновувањето на манастирската црква, свој придонес даде и македонската музичка звезда Тоше Проески, кој често знаеше да каже дека тоа е местото каде што го наоѓа својот мир. Импозантна градба во Крушево е и спомен куќата посветена на најголемата музичка икона Тоше Проески, посетена од над 600 000 посетители, регистрирани досега.